Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на нашиот ТВ формат и место каде што дебатираме различни теми, но секоја со акцент на она што е актуелно, како сега договорот постигнат меѓу Република Македонија и Република Грција. Тоа вечерва во ова издание на Самовистина ќе го дебатираме со професорот по казнено и процесно право на Правниот факултет во Скопје, господинот Гордан Калајџиев, кој воедно ја врши и функцијата во невладиниот сектор како прв човек на Хелсиншкиот комитет за заштита на човековите права. Професоре, добро вечер и благодарам што се одзвавте позитивно на поканата да бидете дел од Самовистина. Благодарам. Мислам дека ми е прв пат во вашата телевизија. Прв пат во сама и во емисијата Самовистина, која ве постои веќе година и нешто. Професоре Калајџиев, ние насловот на оваа емисија го ставивме дали договорот за името ги крши човековите права. Кој е вашиот впечаток? Ме изненади наслот кога го прочитав првпат овде кај вас. Добро, тоа е во наводници, ја крши така. Али можам да кажам дека тешко би можело да се каже дека се кршат човековите права, ниту индивидуалните, ниту колективните. Ако не имавме аргументи доволни за да покажеме дека навистина ситуацијата во која што со сила Македонија беше наведена да води преговори за името, представува кршење на човековите права, тоа ќе го направиме веќе пред институциите, но објективно практично немавме големи шанси за тоа. И не мислам дека треба да се гледа на тоа толку фаталистички. Во суштина, јас се надевам, искрено, дека овој процес, условно речено, уствари ќе го отвори патот кон европските вредности и кон напредување на човековите права. Повеќе сум од оние луѓето се поделија во две групи кои гледаат наназад и кои гледаат напред. Јас мислам дека иако имаме, се разбира, многу фрустрации од целиот овој процес, вклучително и со договорот, бидејќи компромисот сам по себе значи определени одстапки кои што не ги прифаќате радо, но ако се тие минимизирани, ако го добиеме она што ни е важното, мислам дека тоа е направено и дека практично овој договор ја го ценам лично како успешен во дадените околности. Сметате дека максимално оптималното што можело да се постигне е постигнато во преговорите со Грција, со нели целиот, како да кажам, габарит на тежината на Грција во меѓународните рамки би како членка на Европската унија и на НАТО. Искрено да кажам, прво сака да се оградам, јас не сум експерт така, ниту за меѓународно право, но се озва во оваа емисија да разговарам и за ова прашање како чувствувајќи го тежината на моментот и мислам дека дури одговорност на универзитетската средина, на академската средина, да им овозможи на граѓаните да ги разбират двете страни, добрите и лошите страни од ова решение или како компромис, за да може правилно да одлучат за тоа што понатаму. И ние мислам дека самиот факт што владата реши прашањето да го даде на референдум, само по себе е една голема придобивка и во крајна линија народот на непосредно нема по-демократска форма на изјаснување од референдумот. Оно што треба да се обидат и сите други чинители, вклучително и медиумите, е да направат напор луѓето да бидат информирани. Што е навистина она? Да не наводат емоции, туку разумот, би реком. Еве референдумот, значи на крајот на криштата што и да биде, може би ништо од ова нема да се прифати и нема нели да го доживее светлото на денот, ако на референдум граѓаните одлучат да не го прифатат тоа. Еве што мислите вие за референдумот? Се слушаат вакви и онакви, имаше нели во јавноста различни мислења дека може би не треба да се да има референдум, некои велат па и него ќе го исфингираат како што се фингирале, не знам, и претходни референдуми и тоа. Дали може професори да се исфингира еден таков еве како да кажеме еве институт, врвен институт во државата кај што граѓаните можат да си го кажат слободно својот глас? Па се разбира дека ние имаме искуство богато од тоа дека политичките партии, особено некои политички партии, ќе се обидуваат да искористат ниски страсти. Денеска читав една убава колумна од еден активист кој што ја прави разликата меѓу патриотизам и национализам. Значи, патриотизмот е гледањето на напред и она што е навистина корисно од корист за во дадениот момент, Бога име, на некој начин утилитаристички гледано. Власта се разбира, ќе се обиде да ги убеди луѓето дека она што е навистина голема придобивка е главните две-три точки
а тоа е дека го задржуваме терминот Македонија. Факто што го прецизираме, јас лично, лично сметам дека не е страшен, бидејќи јас барем сум пораснат и сите го прифаќаме тоа дека сме дека Македонија е поделена, со тоа што нели зборавме егејска, вардарска ја викавме и пиринска. Нашата влада не знам зошто сметала дека вардарска е нешто страшно, бидејќи на вардарска сме најнавикнати, но сметате дека отпорот во јавноста ќе беше помал ако беше вардарска, значи, факт е, од аспект на вистината, факт е дека Македонија е регион и територија која што е пошироко од Република Македонија. Прецизирањето на Република Македонија не гледам дека е нешто страшно, ако остане признавањето на македонската нација, македонскиот јазик, што е сторено. Тоа се очигледно големи придобивки, кои што мислам дека владата ќе ги искористи правилно и мислам дека сите овие други работи можеме да ги готнеме на сметка на овие релативно. За секоја работа, особено... Иако за референдумот имате право. Допрва, во овој момент од договорот не е многу ясно што уствари ќе биде ставено на референдум. И кој ќе биде прашањето суштински, професори? Суштински, нели, тоа се работи на врзани садови, односно договорот, уставните измени и поширокото политичко прашање во врска со името се поврзани. И суштински прашањето ќе биде дали сте за уставни измени, а власта ќе се веројатно ќе го спои тоа со укажувајќи можеби во референдумското прашање, укажувајќи на главната придобивка на одење напред во асоциација типот на Европска унија, НАТО и слично, да не останеме заробени во ова жабокрешина во која што бевме цела деценија. Но сепак од аспект на правото бара освен прашањето да биде уредено и правно, конкретно кој закон или друг правен акт или прашање ќе биде прашање на референдумот. И тука ќе треба да се одлучи дали е тоа договорот. Ние очигледно гледаме дека договорот ќе се ратификува без референдумот. Така, да. Кај нас, без референдумот. Тоа е делумно под притисок и на нашето брзање да фатиме можеби со овие самети на НАТО и слично. Правно многу луѓе не знаат, никој не беше истакнуто во медиумите. Уставот за референдум бара најмалку 2 месеци од одлуката на собрание прашањето да се стави на референдум. Некој вела дека наредната недела има непотврдена информација и дека наредната недела ќе биде нели законот, пардон, договорот ставен на ратификација во законодавниот дом. Еве тоа ќе му дојде прилика 20 јуни. Посвесно, значи прашањето за прашањето практично ќе се постави во една одложена фаза, иако мене ако ме прашате најчисто надвор од сите притисоци, најчисто би било да нема ни ратификација на договорот, ниту влегување во уставни измени пред да се одржи референдум. Меѓутоа, веројатно владата сака да добие на време. На луѓето им изгледа нефери зошто сите овие процеси ние треба да ги завршиме уште и до нова година, што е претпоставувам исто така сериозен проблем за прашање за кое што не постои консензус како што е ова. Ако го гледате и прашањето за јазиците, колку време бараше тој закон и уште не е завршен тој процес. Уште не е завршен, да, од сега, со летните фери, до декември или крајот на годината има релативно малку време. Така што... Сметате дека може еве овој временски теснец да прави дополнителен притисок и во јавноста, но меѓутоа и во можноста да речеме на владата да го објасни практично и да го брани договорот? Па очигледно тоа не е нешто што ќе користи, бидејќи подобро е за ваквите прашања да нема брзање, да нема притисоци ни временски, и од таму не сум сигурен дека е најдобро што воопшто утврдена ваква рамка. Ја дори не знам дали нашата страна инсистирала на ова, надевајќи се тие процеси да се забрзаат или барало отстапки. Познато ми е само дека делумно ова прашање било како резултат на Нати Дајми во врска со нашето барање на нашата страна преговарачка да нема референдум во Грција. Тоа фактички не е ни многу реално, бидејќи тие нема такво големо прашање како што ние, нас ни се поставува. Тие ништо не менуваат, само прифаќаат и затоа нема ни реална потреба таму од референдум, но веројатно се проценило дека опасноста дека референдумот таму нема да помине. Кога би имало Грција референдум? Така? Дошло до овие отстапки дека ние ќе ги направиме сите чекори, па тоа луѓето го чувствуваат исто како дел од некоректност. И тоа било како барање на македонската страна чудно да нема референдум во Грција?
Да. Професоре, не ве повикува, се повикувате нели на избори од. Да, тоа се од избори од владата, да. Добре, а сега во продолжение ќе го прочитамо на прашање, одговорите што дел од оние кои ја посетиле Facebook страната на канал 5 телевизија и на емисијата Самовистина ги испратиле, односно ги напишале. Прашањето од денеска гласеше дали договорот со Грција го прекршува уставот. Зоран Македонски Јаневски напишал да го прекршува бидејќи името е нешто најсвето, го потврдува и правото на македонскиот народ да живеат како македонци. Малиновски Мартин, да, и процедурално и формално правно. Лидија Касапова ги издроби и уставот и достоинството на македонците. Драган некој, уставот на државата го носи парламентот, го менува, го дополнува и надградува парламентот. Уставот не е Библија, се менува по потребите на народот во државата, кога се крадеше државата од ВМРО, тоа по уставот ли беше? Еве тоа се дел од оние граѓани посетители на Facebook страната на канал 5. Денес го читави Манески, така... он тврди дека... Да. Строго, ако гледате нормативистички, так. Он тоа што Михајло Манески го тврди, дека ратификацијата во моментот која ќе биде на договорот би била неуставна бидејќи договорот предвидува неелиминување на уставот што и слични одстапки кои што на прв поглед се чинат неуставни. Меѓутоа целиот процес ако го земете дека влегуваме во тој процес со финално решение на референдум, мене ако ме прашате и прашањето дали тој е задолжителен, би било добро ако владата од една опција да биде тој задолжителен, иако и консултативниот има морална обврска за претениците и за председателот да го потпишат. Но само, не, морална е, само не е облигаторна, да речемо врзувачка. Не би се кладел дека и по успешен референдум и ВМРО и председателот ќе се прилагодат на ова одлука на народот како најсилна форма на непосредна демократија. Ќе најдат они приказни дека учествувале во тоа углавном етничките заедници, дека тоа не е волја на македонците, и мислам дека ќе го користат за тоа. Тоа аспект гледано, мислам дека е подобро да се оди на форма на задолжителен референдум, бидејќи со тоа би собранието би било ставено по референдумот на некој начин пред свршен чин, или барем да не се отвараат овој тип на приказни кои што стана вообичаени кај нас и влегување во правни дубиози и некои дупки. Морам да кажам дека не се истакнува во јавноста и тоа дека ние практично имаме и меѓународна обврска. Ова не е баш така просто прашање, како што викат зајав негов во свој прес... Да, со кој ги потпишува свој и во преамбулата така. Нам договорот се да. Повикува на резолуции на Обединетите нации на Советот за безбедност, со кој што ние презимаме обврска да влеземе во преговори, да најдеме решение за името. И во тоа сме влегле доброволно и сме презеле меѓународна обврска, така што тоа е на некој начин дополнителен притисок и еден реален процес. Ние влеговме во овој процес се на крајот... Дали има враќање назад, професори? Што мислите од оваа точка во која што е? Меѓународната заедница вчера, рече си, сите клучни инстанции го поздравија постигнувањето на договорот и ќе видиме како натаму ќе се развиваат работите и ќе видиме што ќе донесе нели референдумот. Мене ако ме прашате, од фрлањето на договорот на референдум и уставните измени, мислам дека ќе бидат штетни за зенината на Македонија, ќе не доведат до нова голема криза, ќе не остават заробени во оваа жабокречина во која што се наоѓаме. Не е тоа перспективата на Македонија, ни безбедностно, ни геополитички, ни од аспект на владење на правото, ни од аспект на економијата, само за инат. Мислам дека дури дел од реакциите се буквално за инат, дел се уште емотивни и затоа луѓето треба малку да за овие работи доладат, може за тоа и треба време и убедување. Се разбира, на никој не му паѓа. Едноставно ви е криво кога нешто ќе дојдете у ситуација да направите компромис кој што не ви е драг. Во крајна линија, ако ќе одите у продавница, кој ќе ги извадите парите нешто да купите, не ви се вадат парите, ама не ви дават. Правите компромис на што можете да си го дозволите. Професоре, јас сега ќе најавам пауза за реклами, па ќе продолжиме по рекламите. Почитувани гледачи, продолжуваме со Самовистина. Гостин во денешното издание, професор доктор Гордан Калајџиев од Правниот факултет, експерт по казнено и процесно право и председател на Хелсиншкиот комитет за човекови права. Професоре, предходно завршивме предрекламниот блок околу референдумот, односно не завршивме. Договорот остави една можност, ако не на референдум, тогаш да се организираат парламентарни избори, исто така, на есен со референдумско значење. Што е разликата
разликата и има ли воопшто разлика меѓу референдум и од едни такви избори, да речеме, со референдумско значење? Ја мислам дека законот, сигурно, законот за референдум предвидува можност да се постават 2-3 работи одеднаш на референдум, но не предвидува да одат заедно со избори. Но не ни забранува. Мислам дека тоа би било погрешно од аспект на важноста на ова конкретно прашање, бидејќи ќе ги збуни луѓето, ќе ги дефокусира околу определбата за прашањето, кое што не мора да се поклопи. Значи, има луѓе што го поддржуваат СДСМ, а не се слагаат со договорот. И веројатно има и обратно. Така што тоа би ги дефокусирало од однос на во врска со главното прашање. Се разбира политички на веќе на првите избори, ќе има ефект гласањето. Предпоставувам, ќе биде и еден вид оцена на ситуацијата и тоа и тест за власта, дали ќе успее со референдумот. И тоа ќе има политички импликации, сигурно. Може би ќе ги стимулира нив на нови избори, ако добијат на референдумот. Може така, обратно да мора, ако пропадне, да бара шанса во тоа. Но барањето, дневно политичките интереси, на ВМРО особено во моментов, да ги убедува луѓето дека договорот е штетен за Македонија и днината на Македонија, е веројатно првенствено потигна неовистинските интереси на Македонија, македонците и другите заедници во државата, туку од нивните поени на таа карта, како и до сега, да играат во смисла на добивање на дневно политичка база за нивни реални потреби. Сметате дека договорот не е до толку лош, се ако можам јасно ли да парафразирам ова што вие го кажавте, не е до толку лош за да од нивна страна на ВМРО да се нарекува како капитулански? Не, тоа се, мислам дека нив им е криво, искрено да ви кажам. Мојата лична проценка е дека во дадените услови, кој ќе речам дадените услови, се слагам со многу мина аналитичари, кој што кажа дека практично ние бевме доведени реално во поневополна положба во директните преговори, а и во очите на меѓународната заедница по однос на тоа дали и без преговорите, преговорите би не пуштиле да асоцираме, заради потезите на претходната власт, која што влезе во таа лажна антиквизација и која што де факто направи полоши односи со Грција и со сите овие приказни кои што и денес ги гледаме, тие карти на голема Македонија со се краците. Знамето со звездата Вергина, Вергина и така на така, да, тоа ги иритира луѓето и дава аргументи на грчката страна дека они се управо кога викаат дека се зафаќа во нивното историско минато. И затоа сега во договорот предвидува да има дистинкција нели на оваа Македонија од нашата историја, географија никогаш не одговори на овој предизвик. На луѓето да им објасни дали е тоа вистина, дека ние сме директно потомци на Александар Македонски или индиректно, или сме на вистина доедени со Словените од Закарпатите, така како што укажуваат нашиот јазик и култура, кој што се де-факто од словенската група и сме, ние со грците, без англиски јазик, не може да се разбереме, за разлика од тоа со бугарите, србите и другите словенски народи. Така што мислам дека тоа беше процес кој што ниту беше верен на вистината, ниту беше политички корисен, беше налага, сега луѓето сакаат да веруваат дека нивните предци се такви фигури, ние објективно во нашата историја немаме тој тип на фигура како Александар Македонски. Но факт е дека Александар Македонски не зборувал јазикот ние, кој ние што зборуваме, ниту пак му биле учители Кирил и Методи. Така што. Не, дали сметате дека е па сега нормално што грчката страна бареве новие, како да кажам, споменици што се со нели елементи од тој период, да стои плочка дека е тоа наследство од Грција, грчкото, нели хеленско наследство и... Меѓутоа така е договорено со договорот. Како дело светското како наследство, дело светското, да. Па мислам дека тоа е вистината. Јас колку што знам историја и колку што можам да прочитам, нашите историчари не ги убедија поинаку во овие 10 години. Ниту сум читал некои научни трудови што се прифатени во меѓународната заедница и кои што тврдат нешто поинакво. Инаку ние може да кажуваме приказни за автохтоните македонци, односно нашиве малцинство во Грција, дека тие се правите македонци, меѓутоа тоа е приказно за наивни.
Професор, уште едно две прашања околу договорот. Она што мене ми остави прво впечаток е првата, дали е ова пракса за меѓународни договори која се подпишуваат? Вика во преамбулата на договорот, првата страна, Грчката република, која што нели натаму во текстот на договорот ќе биде ословувана како прва страна, и втората страна која беше примена во Обединетите нации во согласност со резолуцијата 47/225 на Генерално собрание на Обединетите нации од 8 април 1999 година како втора страна, нели што ќе котира натаму во не е спомнато ниту името, ниту фирм, дали ова пракса, да речеме? Па се разбира дека не е пракса, бидејќи и ова и не е вообичаен спор. Да. Од таму не би можел да биде нормална работа во меѓународните односи. Но у ствари укажува на тоа, на кашата во која што сме сега. Значи, нити се грците први, гледат и многу мина странски или европски дипломати кои доаѓаат во Македонија, збруваат вашата држава, не спомнуваат ни Македонија, ни Фирум. Точно. Предпоставувам, ова е дел од таквата условна дипломатија, предпоставувам дека и нашата влада или преговарачите не сакале овде да бидеме под Фирум као странка. И може би прескокнувањето нивото е на некој начин, некој джентлменски... Та, некоја втора страна, како дали е тоа навистина подобро, не знам, но упатува на тоа дека се ние од ова ќе излеземе со конечно, прифаќање на новој факт за Северна Македонија, што не мислам дека е страшен, бидејќи ние остануваме македонци, како што не знам, и во други држави кои што били или се поделени, германци беа од секојаш и во источна и во западна Германија. Впрочем и ние не бевме ни Македонија или ниту пишувавме, ниту имавме македонска војска, имавме ниту македонски пасош во време кога бевме во Југославија, па бевме македонци и си имавме држава. А имаше имали периоди во истријата, и то по-големи периоди, кај што не сме имали ни држава, ни војска, ни пари, па сме останале кои македонци. Така што ова Северна сигурно нема да не нема да, значи нарушување на идентитетот, она како што слушаме дека дел од јавноста ставува. Не, сега тоа аргумент политички кој што сака да се искористи. Мислам дека на ВМРО им е криво што они не дојдоа до некој договор од овој тип. Они ствари не сака да дојдат до договор, сака да останеме барем предходно раководство, а и ова ново, не гледам дека е многу нешто прогресивно во таа линија. Они сакаа да не држат во тоа некое, може би, не знам како да го речем, квази општество. Тоа не беше ни држава, ретка држава на Балкана, каде што власта, државниот апарат, државниот врв беше своевидна мафија. И тоа не е држава во која што сакате да живеете, ниту да останете во... Ние, да ви кажам искрено, најголемата придобивка е ова што ја гледам, да излеземе од трошењето веќе на ова енергија. Ако веќе сме се сложиле да направиме компромис, беше подобро, јас жалам што тој компромис не беше направен уште пред 20 години. Каков таков? Република Македонија, Скопје или нешто слично, што беше... Така, било тоа едно од имињата, дори не беше што имало исто, и согласност, нели? Не било ништо страшно. Видејќи овој период многу енергија и политички обштествената енергија која што во Македонија не е многу богата, да би рекол, се троши на ова прашање. И луѓето ги дефокусира од други работи, од владење на право, од економија, од просперитет, од прашање на културата. Но и проблем стана дел од нели оние норми што треба да ги исполниме ние и обврски за членство во Европската унија и НАТО, се наметна практично како обврска што мораме да ја надминеме ако сакаме да прогресираме во тие евроатлантски структури. Па тоа мислам дека директно беше веројатно, можеби немаше да влеземе во тоа диреже баш да не сопра до таа мера доколку не беа и тие аргументи со антифизацијата и сите тие приказни. Но сега е залудно да се враќаме наназад и да кажуваме кој повеќе штета направил. Во дадените услови сум убеден дека договорот ќе наводи во прогрес. Професори, само уште едно прашање имаме, еве да повториме уште наш за гледачите, државјанство македонец, граѓани на Република Северна Македонија, така ке стои во сите патни документи. Јазикот македонски, објаснето дека е од словенско потекло, кодови во регистерските таблички НМ или НМК, имиња на државни јавни институции ќе бидат како институција на Република Северна Македонија, пример влада на Република Северна Македонија, Министерство за здравство на Република Северна Македонија.
има, нели малку има нерасположение во јавноста околу тоа како би се нарекувале институциите, како што се Македонската радиотелевизија, Македонската академија на науките и уметностите. Тоа се на прв поглед е страшно, велики е ново. На тоа мислам дека брзо ќе се навикнеме и не е толку иритирачки. Со пасошот што е страшно? Па јас сум имал југословенски пасош, фала Богу, знаете што е страшно? Што со тој пасош и во тоа време луѓето млади како мене, кога тогаш сум бил млад, повеќе патуваат колку младите сега што патуваат, освен сега што патуваат во еден правец. Што да во еден така правец, што тоа да. Само по себе не ви гарантира ни добар живот, ниту вистински права, ниту просперитет. Еве и најмногу реакции има околу членот 49 од Уставот на Република Македонија кој што ќе претрпи промени практично за да се откажеме од грижата за македонското малцинство. Што мислите тука, еве, професори, и од аспект на вашата позиција на председател на Хелсиншкиот комитет искрено за човекови права? Да. Искрено да ви кажем, тоа ништо суштински не менува, отколку што е вака прашање дека сте морале да смените една одредба која што изгледа убаво. Во суштина, грижата за човековите права во Европа денеска е на државите, значи секоја држава се грижи за сите граѓани, па дури за странците што се као туристи на нејзина територија. Сите што се под нејзина юрисдикција и одговара за тоа. Ништо не ја спречува Македонија да води дури и судски спорови. Македонија, например, може да води и да покрене спор против Грција за права и на малцинствезе преко Европската конвенција и судот за човекови права. Може да поддржува, нигде не забранува, да поддржува, не знам, некои судски спорови или... Малку ми назнаат, например, дека Хелсинскиот комитет од Грција во договор со претходната власт влада покрена едно иначе убава иницијатива имотните прашања на иселените македонци и слично да се решаваат во Грција. И овој проект гостеј на половина пат. Ги спонзорираше до негде, таман почна активности, се повлече од нејасни причини. Нејасни причини. Знаеме дека Хелсинскиот комитет може би беше првиот од Грција кој што воспоставуваше на времето тие мостови и канали за комуникација со Македонија. Зборувам сега на крајот на 90-тите години. Имаше такви обиди. Така обиди, што, де факто, да. Никој не ја спречува државата да се грижи за унапредување и да ги помага и асоциациите и било што. Но тоа е првенствена задача на секоја држава. Ако Грција потврди, ако имаме ние забелешки дека Грција не остварува конкретни, ние тоа можеме не само како македонците кои што таму живеат или кои имаат проблеми со имотот што им останал таму, а живеат тука и слично, туку и како држава можеме да поведеме спор против Грција. Фала на Богу, мислам, тој тип на спорови пред Европскиот суд на држава против држава во ново време се поретки. Од дипломатски причини, но и затоа што во Европа углавном веќе на покултурен начин се решаваат определени проблеми, но не спречува тоа да го правиме. Така што ова е само приказка на хартија. Вие на хартија може што сакате и да напишете. Но праксата ниту, е нешто друго. Де факто, малцинствата наши ниту ќе добијат, ниту ќе изгубат од ова. Мислам дека инсистирањето на Грција е од внатрешни причини, бидејќи тие, дека што е познато, не признаваат определени малцинства, они кои во Европа, французите се тврди по тоа прашање. И мислам дека е повеќе за внатрешни потреби, отколку и може би аргумент дека нешто извојувале, тие гледате исто така се наоѓаат под голем притисок. Меѓутоа се членки на Европска унија, така и натаму, меѓутоа ние што сакаме нели да влеземе, мораме да ги почитуваме тие обективно, строги правила. Не, објективно притисокот е голем. Така. Да не беше, они се исто на некој начин како народ кање. Да не се лажеме. Да. И балканци типични. И доколку не беше овој притисок на меѓународен, мислам дека немаше да дојде до решение. Искрено и би им честител на 20 премиери кои што покажа степен на лидерство. И мислам дека нивниот пример треба да се следи и мислам дека кога ќе поминат 10-15 години, ова ќе биде учебнички пример за лидерство. Тоа како се надминува еден проблем кој што трае нели 2,5 децени. И без тоа беше ова прашање. Со договор, со компромис, кој што ни еден компромис не е. Дел од образовните програми на некои нели светски универзитети како Оксфорд, не некои, него на Оксфорд универзитетот. А наши историчари ќе имаат шанса, доправа се ќе се формирате комитети, како што има и со Бугарија, ќе имаат шанса да покажат која е вистинската историја, доколку ние имаме аргументи дека нешто е поинаку. А дали се соработувате со грчкиот Хелсиншки комитет, професоре? Соработуваме со сите регионални, иако морам да признам од времето кога
федерацијата практично се распадна, комитетите се локални, но дополнително беше изградена една синџир на соработка преку федерацијата, таа ја унапредуваше соработката и меѓу локалните, даже на Балканот, и со некои модерни поддржави кои што беа полесно за контакт спонзори на наши активности. Сето тоа помалку замре со... Дури во време на власта на ВМРО некои гласноговорници нивниот типот на Латес и други се повикуваа на тоа кога пропадна федерацијата, так, а имаше и финансиски проблеми, ако не се лажам, се обидува да направат паралела дека Хелсинскиот комитет е организација од типот на Amnesty International, која што ствари битно централизирана и има свои подружници. Хелсинските комитети не се такви, тие се локално израснати, па и со различни имиња во различни држави. Може би затоа останавте да бевте централизирани така силно, веројатно ќе сгаснете со... Кај нас е така, например, Amnesty International, со локална подружница. Ајде да тргнеме. Вие денес излеговте со сообщение, зборувам како Хелсиншки комитет, со цел да го свртите вниманието на институциите дека треба да има санкции врз сите оние кои што синоќ излегоа на протестите и кои што користеа нели говор на омраза посебно, бидејќи Македонија веќе подолг период е во, како да кажам, во период, во фаза кога доста се користи тој говор на омраза и кој што видовме дека донеси до некои немили случувања. Гледате, ние имаме веројатно два типа на извор на овие проблеми. Насилни протести со погрдна содржина. Едниот е, тие се веројатно во добар дел поттикнати од некои екстремни структури, како што биа и во настаните во собрание, кој што се сега во определена судска разрешница, иако длабоко жалам што организаторите и идејните творци на тие настани немили во парламентот не успеавме да ги изведеме на обвинителна клупа. А вториот проблем е предпоставувам за 27 април лобирате така да. За организаторите на рачателите проблем е на тие обективно, така. Обективно Македонија не може да се пофали со некој висок степен на ни на политичка ни на општа култура. И тоа е израз во крајна линија на тој дел се од балканштината, кој што работите ги сведува на грди зборови, на омраза од едни спрема други. Тоа е без друго нешто што се обидуваме да го изградиме како толеранција, како модерно општество, да ако водиме дебата, да водиме дебата со аргументи, а овие типови на националистички изливи со наследство се штетни и тие само работат спротивно на кохезијата на едно општество како нашето, што објективно мултиетничко и... И треба да се води нели сметка да нема нели како да кажам билдење на тој говор на омраза и по етничка линија или нетолеранција. Упорно се работи и со обвинителство, ние одамна имаме внесени кривични дела и сериозна одговорност за ова. Ние како невладен сектор гледаме тоа да го документираме. Обвинителството се уште не е многу сензитивно, не е многу расположено. Особено не беше во дел кога некои тие немили настани беа во аранжман на власта која што влијаеше тогаш и врз обвинителството. Но еве како е сега, да речеме, еве помина една година од власта. Сега гледаме знаци на промена. Се уште не се решени многу прашања, вклучително нападите врз Хелсинскиот комитет кои што останаа нерешени, не се дојдени на редот на разврски на обвинителството. Новиот обвинител... Сте се обиделе да прашате еве зошто не се дојдени на ред? Искрено да ви кажам, јас се надевам дека на ред ќе дојдат многу работи и ние потикнуваме некои. Дури ни злоупотреби, знаете кои на крајот нападот на режимот се спремаше практично пуч или државен удар. Тој почна со нас кампања анти-Сорос и они, мислам, дека имаа дури планови, за тоа постојат некакви индикации, дека има планови за апсење на активисти, за новинари, опозиционери. И дури обвинителството беше влезено во тој филм да имаше на политичката кампања влезено со правни истраги во невладиниот сектор, кои што беа комплетно неосновани. Кога беше тој период кога излезе вистината крајот, за Македонија бомбите или беше не, после тој период? При крајот со оној Чилиманов и компанија која почна Стоп Сорос кампања. А мислите со таа кампања? И таа резултираше со реални постапки, беа отворени постапки. И ја требаше да одговарам како одговорно лице во Хелсинскиот комитет и други организации за наводно, не знам, за
пари што сме ги добивале од американската влада. Мислам, тоа се буде лаштини, но во тоа време, ако се трнеше работата во тој правец, немаше да излезе на добро. Имате индиции за нашата што идеја, говорите, мојата идеја што беше дека во обвинителството допрва треба, например, да соберат сили, таа истрага да ја стават под знак прашање. Обвинителката што водеше таа истрага, денеска е председател на Сдружение на обвинители, влакно не и фали. Е, сега и љубезна со мене ми се смешка, не ми е до смејање, јас ќе одев у затвор. И други. Како еве гледаат сега тие на тие работи, тие што биле тогаш можеби во можност да одлучуваат и сега од оваа временска дистанција веројатно од друга позиција. Знаете што, морам да признам дека ние очекуваме повеќе. Кога зборувам ние, мислам невладиниот сектор, шарена револуција по поширока смисла, академските, академската структура. Така вие бевте дел од шарената револуција, колку заработите казна од 50 евра, како беше заради тоа што фрлавте и боевте така боја на брзи институции. Малку ме знаат дека устварим мојата... Но велевте, тоа е начин да го искажа моето незадоволство и да променам нешто. Така... Знаете што, мојата конкретниот настанке што ја бев сниман како фрлам боја, не беше ни политички, беше еколошки. Ме понесе, тоа беше нови згради што се изградени на паркот Карши градски музеј и каде што имаше движење паркобрани и слично, каде што власта со сила ги разбрка припадниците на невладиниот сектор и другите активисти. И во моментот на протестите паролата одеше ова беше парк. И мене ме понесе тој еколошки дел не против владата, него против конкретно од било која влада која би продолжила со такво сечење на зеленилото во Скопје и тоа ќе не убија нас, вие гледате ние до каква ситуација дојдовме. Ако се повозите низ кој, скоро бев во Минхен. Вие во Минхен со пола се возите низ паркови, пола се возите низ град во самиот град. А Скопје што направивме, имаме еден мал парк, фала Богу реката што имаме, и се друго е... Професоре, бевте дел од таа шарена револуција. Шарената револуција, кога дојде оваа влада, застана пред влада неколку представници и рекоја да знаете и порачуваме на новата влада, односно ви порачуваме дека шарената револуција се уште е тука и ќе се активира. До сега еве не сме виделе собири, се сечат и сега дрва, не дека не се сечат еве конкретно за овој пример што го кажавте. Што мислите, има причина за да се собере повторно шарената револуција, да излезе на протести или па, нема? Малку фали, искрено да ви кажам. Гледате дека објективно луѓето не се пресрекни со резултатите на оваа власт. Затоа има и објективни пречки, може би фокусирањето на името. Јас викам, аман, дајте да завршим и од аспект на правните реформи. Ја викам, гледам дека се влегува во кубежемски реформи само за да се добијат поени за овие процеси. Вие го напуштите, нели тој советот за реформи, што беше, така? И за тие работи, тие се тешки реформи во смисла на преструктурирање, менување на вредности системи, на начин на организација, не се решаваат преку ног, ниту се решаваат со промена на законите. Нашата власт во најбрзо, сакајќи да покаже резултати, влезе во тој процес познат на законски илузионизам. Ние имавме веќе добри закони. Тоа не беше проблем. И се идат во сила, кобожемски има реформи правни, бидејќи тие се најлесни. И јас застанав против тоа, Бога ми, и дел од Советот, кој што за жал беше расформиран, и тоа е, мислам, голема штета како одлука на владата. За сето ова и за реформите и за расформирањето на Советот, сега има нов Совет за реформи, ќе видиме неговите резултати кои се, ќе ги разговараме после втората пауза за реклами и реклами. Почитувани гледачи, еве продолжуваме со третиот дел од денешното издание на Самовистина. Во нашето студио е, како што најавив и предходно и како што не следевте, професорот по кривично право, професорот од правниот факултет во Скопје, професор доктор Гордан Калајџиев. Професоре, предходно разговаравме за тој говор на омраза кој што особено дојде до израз последниот период, последниве 4-5 години, некако со стартот на таа политичка криза во која што се уште излегуваме, не можеме да кажеме дека сме скрос излезе. Вие не сте омилен кај дел од јавноста, веројатно и сите ние, нели што работиме некоја јавна работа, па некои не сакат и нормално не може сите да не сакат и не може сите да не мразат. Како се справувате еве со тие изблици на социјални мрежи? Ја верувам дека и сега додека оди емисијава има можеби некои добри коментари и некои лоши коментари. Како се справувате со сето тоа? Ја тргам од своите вредностни, не се поклупува тие секојаш со опозицијата, да речам, или со СДСМ, а секојаш против ВМРО. Дори ме частеле луѓе кои што не ми се омилени, во кафана, дека некој прати пијачка,
Например, кога го критикував изборот на министерот за внатрешни работи, тогаш беше во техничката влада, кој реков дека не е тоа добар почеток, партиски секретари и натаму да ги имаме на вакви позиции, како министер за внатрешни, како обвинител, каде што очекуваме да се заврти нова страна, овие да бидат ликови кои што се со интегритет, кои што сите ќе ги подржат, а не партиски ликови, бидејќи тоа ќе не остави во партиска држава, а не во, нема да отвори нова страница. И луѓе ме частеле. И сега повторно има некои, како дојдовме, да речам, се разидовме со заправните реформи, иако ја длабоко учествувам во работа на многу закони, луѓето ме гледаат и ВМРО-ци да по некој со симпатија, бидејќи, не знам, не се поклопувам со идеите така, секој со заја. Така, вие сте безлакна на јазикот, така барем бажите во јавността. Но и ми се случувало така, тоа. Јас со Бранко од Црвенковски сум станал многу добро. Едно време ми претјаше пореки, зашто сум станал ВМРО-ец, сум соработувал на закони со Маневски и во владата на ВМРО. Ние сме експерти и ние не можеме да чекаме, ниту да сакаме да работиме со една влада или друга. Експертскиот дел треба да се заврши експертски и тоа е у крајна линија за народот. Многу се дели ово општество и ја претеруваат луѓето кои ги делат на партии. Инаку, не сум влегувал во тие, сум имал прилика дури да поведам спорови. Например, многу грдо за мене пишуваше кога се кандидирав за СЕО овој Бетмен. Правници со, не знам, специални потреби. Ја не знам, не знаев кога. И сикам, нека се расправам со овакви. После у ствари се дали профилираш овеко... Дали имате некој заштите неве механизам за да не добире тоа до вас, до семејството, директно, да? И лажел дека сум бил, не знам, советник на Бранко, на Заев, со погрдни имиња, кучиња, овакви такви. И не сум влегувал, Миленко ме прозивал, не сум влегувал во тој тип на објаснување. Мислам дека на улица еднаш ми се случило, само морам да признам. Сум доаѓал, сум бил во ситуации понекогаш да не следат некои луѓе. Не знам точно зошто имало потреба од тоа. Па и супругата моја. Но сега која беа судењата, тоа е, морам да признам, еден интересен случај. Која беа судењава, која почна судењата на Груевски, ја од работа, на правниот факултет, од нас проти судот еден. Имаше процеси, ја ги заобиколив. Са не влагам баш то таму да поминем, иако ме интересира, да не предизвикам некој проблем. И си продолжив на Кејману. Ме сретнува еден човек, пути и фршковски предавници, тарт-мрт. Ја како го гледам, викам, што да ви кажам? Кои, ако се сториле нешто, ќе одговараат. Ако не сториле ништо, ќе ги ослободат. Да. Се надавам дека колку толку има правда за сите. И што ми се случи, после месец-два со жена ми си пазаруваме на Буњаковец и ми приоѓа еден човек, не го препознав. Вика, знаете што? Јас тогаш бев, не бев во право, бев многу нервозен, што ве плуктам, сакам да ви се извинам. Ја бев згранат и од тој тип на луѓе во суштина не очекувам дека ќе се. Меѓутоа се покажува дека и нормални луѓе кои што се спремни да се извинат, сакам да кажам и во поднос на прашањето што Жешко за кој што зборувавме на почетокот. Да. Мислам дека многумина ќе од кој ги чуат сите аргументи, од кој ќе видат што ние навистина ќе добиеме, што ќе изгубиме со овој компромис во врска со договорот и промена на името. Мислам дека ќе се овладат овие првични страсти. Така, но добро, не треба да има на лична основа, да речеме, нели, да има такви, како да кажам, и лепење лоши етикети, но добро, тоа е тоа јавната работа. Некогаш има и добри, меѓутоа и лоши страни со кои човек треба да се научи да се носи. Професоре, спомнавте специјалното јавно обвинителство. Дали сте се уште и натаму советник во специјалното јавно обвинителство? Па, морам да признам дека не сум. Мислам дека они, плашејки се од оние притисок кога почна да излегува повестници зошто се ангажираат советници, па завештаците има проблеми и слично. Мислам дека под тој притисок решија и направија у суштина погрешен чекор да се откажат од соработката. Иако мислам дека конкретно влегува... Конкретно за вас лично или не, на неколку луѓе, така за сите, да, јасно, да. За придонесот на другите, мислам дека во дадени околности имаат неколку големи стратешки проблеми за кои што можеа да искористат помош. Ја морам да признам, ние јас и ден-денес им помагам. Значи, не го правам, може би сум правил тоа за некој скромен хонорар, а сега пробоно. Бидејќи објективно прашањето врзани со СЕО во врска со нивната и еве што ќе биде професоре, што се зборува еве да речеме во експертската фела меѓу вас, што ќе се случи со оваа институција,
пред некој ден, нели од таа што имаше конференција во Охрид за тоа докаде сме со реформите во правосудството, представничката од ДСЈ исто ги посети институциите дека треба некако статусот и да биде продолжено веројатно работата. Тоа беше на конференцијата 23 да, плюс во Скопје. Или во Скопје тоа се случи така. Ги споја таа конференцијата со Прибај во па луѓето ги смешаа, но објективно е понудено едно решение глобално во стратегијата. Зошто, и тоа е добар пример за тоа, зошто мислам дека и беше грешка за распуштање на Советот. Бидејќи голем дел од прашањата беа ставени во некоја глобална саморамка. Допрва требаше тие да добијат разрешнице и, например, идејата, ја дури не дознав, и никој до сега у Македонија нема кажано, откаде оригинално дојде оваа идеја за претопување на СЈО? Во основното јавно обвинителство, така? Не во основно, во рамки на организацијата на републичкото како посебно обвинителство, паралелно и со многу сличен статус, но малку поголема автономија од ова што го има она за организиран криминал, во смисла на тоа дека би било посебно, би имало своја надлежност која што правно се уште се разграничува од она на организиран криминал, бидејќи не е лесно да дефинирате организиран криминал, а уште помалце високи форми од други форми, така. Сепак на корупција. Значи, прашање е дали цела корупција беа земале они и слично. Главната идеја беше да се задржи тој капацитет. СЈО, за среќа, покажа дека едно прашање за кое што јас се залагав сосема независно во реформите во времето на Маневски, кој што никогаш не беше имплементирано, а сега останува голем проблем пред републичкиот обвинител новиот, е вадење на монополот на истраги од полицијата. Полицијата, сакате или некете, вие сериозен проблем директно е под извршната власт. И е лесно контролабилна, нема тоа ниво како обвинителството на вредностен систем, почитна законитост како обвинителството. Малку погрешно луѓето, целиот проблем денеска во правосудниот систем го имаат фокусирано на судството и обвинителството наспроти полицијата. Тоа е една изопачена слика, таа не е реална. Ние имаме поголеми проблеми внатре во полицијата. Статистиките покажуваат дека најголем дел од кривичните дела пријавени не се расчистени. Тоа значи дека во преголем број на повеќе од 60% од пријавени дела не се процесуирани према сторителите. Тие се како непознати. Де факто полицијата одлучува кој ќе биде гонет пред тоа општо да дојде до обвинителството. Сметате дека уште се чува тоа или се чувале? Во судскиот систем доаѓа една десетина од целиот криминал. И луѓето се фокусираат на тоа кој ќе дојде веќе до судски постапки. Тие по дефиниција се јавни, изложени на контроли, сакате некете од медиумите ако од ништо друго. А овие остануваат во една сива зона на неконтролабилност и затоа беше идејата многу важна на реформата обвинителството да има поголеми моки за самостојно истражување, тоа ВМРО никогаш не го имплементираше. Маркус Врлевски никогаш не го имплементираше. Тоа остана само на хартија. Зошто, затоа што не им одговараше полесно ја контролираат полицијата, отколку обвинителството. Обвинителите се потешки за контрола, бидејќи имаат граници на тоа колку може да се разлече законот. Тоа во полициските структури го немате. Таму тие пола воопште немаат ни коректно образование, директно се под са некој може би во сива зона се, во сива зона се. Не, тоа можам да го обранам. Статистики, јас имам и статија напишана за тоа кој може да се најде на интернет со бројки статистички, кој во кривично-правниот, казнено-правниот систем на Македонија. И бројки да го кажуваат ова, зашто ви зборувам. Така што ние малку и погрешно, ние треба допрво да се фокусираме на реформите во полицијата, кој што се тотално. Особено и во овој службини, линк, нели што нови линк, поврзани со управата за безбедност. Неразвиениот законски концепт, дел од истражителите да има собствен тим, тоа викаме добар пример, не сакајки, таа врата што ја дозволи законот, ја разви СЈО, разви собствени истраги и покажува. Тоа е оно што Македонија во времето, особено во времето на Груевски, највише му фалеше, а и ден денес не е доизградено. Системи, западната владење на правото се базира на checks и balances, меѓу контрола. Меѓу обвинителството и полицијата да има меѓу контрола. Ако полицијата ги врши сите истраги, обвинителството да чека од нив и ништо не може да направи, самото, нема меѓу нив checks и balances и овие ќе викат едни на други и ги се префрлаат. Да. Затоа е многу важно тој концепт да се развие. Ја тоа го очекувам и го прозивам на новиот обвинител.
со кој што еднаш сум разговарал за ова прашање, не бев сигурен тогаш не дека добро ме разбра, може повторно да ме повика и да поразговараме за ова прашање, а го постави во една прилика, бев присутен... Да можат полицијата и обвинителството да се надополнуват како член на невладинен сектор, ние од Мрежа 23 се вртиме како представници во овој новиот совет, и го искористив прилика да новиот совет што да, е сега под премиерот Зајев. Искористив да го поставам две прашања доста тешки што ќе се постават де факто пред да побарам помош и поголема дебата и па дури и експертска помош од надвор. Прашањето за развивање на истражните капацитети на обвинителството и прашањето за јазиците пред судовите. Тоа исто дел. Еве тоа нели со законот за употреба на јазиците вие рековте не е добро мислено, нешто е на брзина, нешто голем правено. Политички компромис. Не е водена дебата стручна. Најмногу получинењето, ама нели професор Калајджиев и сега треба да се водат нели учиштата на албански јазик еве, да кажеме. Не, не, не. Во ниједна држава, ретки се државите со сеопфатна федерација. Го дава тоа право? Каде што не, не, секогаш имало само право на преведување и тоа на обвинетите сведоци на награѓаните. А како во војска на некој начин судиите и обвинителите се секој збори на македонски, на македонски јазик. Нема механизам нити средства тоа да го обезбеди. Сега еден судија да имате, све македонци да се судија, ако ви албанец треба да има симултан превод на албански. Па тоа се, знаете колку е тоа скапо? Ние, значи, новиот ЗКП во делот на снимање, се уште судијата раскажува и го растура динамиката на вкрстеното испрашување, бидејќи му диктира на записничот, бидејќи немаме ниту стенограми за да не се крши динамиката, ниту снимање. Треба да се снима кај нас или стенографски да се бележи. Бидејќи нема пари. Но тука како отвора се и прашањето за носење на закони кои што не се справедливи, посилни тешко се спроведуваат. Колку и да има политичка волја, зборувам за тој другиот практичниот дел, па еве и финансија ако сакате, да кажеме, па и капацитет на луѓе. Тука сега има цела една низа на проблеми. А некои што се од овој тип на конкретни прашања каде што заради снимање не може да се некои работи да се спроведат. Самите закони, фала Богу, немаат ни кој направил во законот за јазици не пишува колку ќе чини пред судовите симултан превод. Знаете што има симултан превод? Тоа значи со слушалки, дима слушалки, сите дима слушалки, инаку е консекутивен и тоа е поевтин, поекономичен. Симултан превод значи со слушалки, не има кабини во секоја судница. Па тоа во Македонија, не може ни Америка да се го дозволи, а не Македонија. Кој е направил проценка колку ги чинат кабини и преведувачи во секој суд, во секое време, вие не знаете на кој судија ќе му се падне. Треба да има такви 5-6 екипи кои што дење нокер ќе работат такви по судовите. Екипи мобилни, нели, и колку ќе да чини да тоа? Тоа се вака едноставни решенија кои што политиката се уште си ги гледа само политички. Тоа не е многу одговорно, но политичарите за тоа не ми се многу свиѓаат мене политичарите. Оне си имаат некои свои приказни, не се многу љубители ни на вистината, не се многу ни економични, гледаат од денес за утре, гледаат на следните избори. За тоа сум повеќе приврзаник и во реформите, и во сите овие процеси, да се ангажираат повеќе да речам, и научен кадар, и експертска јавност. Не експертска јавност во Македонија, која што се сведува на 5-6 аналитичари, кои што се секој ден на телевизија. Има огромен број на луѓе, кои што се разбираат за многу работи, и следата не се појуват јавно. Дел се плашат, дел се скромни. Професоре, мрдат ли сега работите со реформите откако нели премиерот, односно се формира ново тело, нов совет за реформи во правосудството? И натаму тоа е можеби да една од најслабите карики. Ја тврдам дека прво е лага дека од овој систем кој што е проблематичен сериозно, бидејќи вредносно е пореметен, можете лесно да излезете. Тоа се разбира е ама некаде мора да се почне, сами, професоре. Сами да. Напредни закони, така, прво треба да имате напредни закони кои ќе дават гаранции. Сега, во кој што сме влезени, ние со корумпирани на некој или политизирани судови, обвинителство, полиција, вие, меѓу другото, не можете да излезете од тоа баш заради гаранциите што тие им ги даваат и кои што во нормални услови би требале на судиите да им даваат дополнителна гаранција за да се независни. Но ако веќе не ги корумпирате, сега овие гаранции се контрапродуктивни. И сметате дека корупцијата во тие кругови се уште е... Кога зборам корумпирани, не зборам буквално за класична корупција, дека некој на некој ќе тргува со влијание, кој што е почесто од давањето пари, кај нас мала држава, врските се многу попроблематични од
Нема толку пари, меѓутоа има политичко влијание или не знам некакво друго. Зборуваме за политички влијание, иако тие се само дел од проблемите и ние малку пречесто ги преценуваме, но може би се не се толку значени за реалниот живот, а повеќе влијаат врз општата доверба, бидејќи токму тие процеси кои што се врзани со политички влијанија, ние ги гледаме секојден на телевизија. И сега тоа влие има како зачаран круг и од таму доаѓа недовербата. Инако е необјаснило со научни алатки да објасните зошто полицијата има поголема доверба од судиите. Тоа теоретски е невозможно. А они се судиите си не само што се обучени да и се држат до законот, него се под сериозна контрола на јавноста, на судскиот совет, на повеќе судови и слично. Овие работат во темница. И у исто време, само затоа што ние сме фокусирани на ова, сега имаме зачаран круг дека има тука големи проблеми кај судовите, а полицијата работи подобро. Знаете, тоа малку ги изместува некои реални, многу без истражување. Дека се објективни, така, да, без истражување, перцепциите се многу релативни. Кој ќе истражите некој случај, ја бев, речеме, во едно конкретно мое истражување за осумничените и нивната реална положба во Македонија. Едно е кога пишувате обично или полесно за законите, па дали законот е добар или не, друго е кога ќе се фатите за бројки. И се изненадев дека во Македонија ниту еден не се повикал на сиромаштијата, на немање пари и да побара адвокат на потој основ, што е чудо невидено. Бидејќи во Македонија каде може да го побара правото, третина од луѓето се сиромашни и би требало да очекуваме дека тие бројки ќе бидат некои сериозни бројки, кај што луѓето причини има повеќе, но не беше сега само друго да кажам. Сега да кажам дека перцепциите понекогаш не водат на не секогаш во нај она што е секогаш на прв поглед проблем или очигледно. Понекогаш е пренагласено, понекогаш вистинските проблеми се подалеку од очите на јавноста, но затоа еве науката ќе бара вистината, па и медиумите, така, фала Богу. Апсолутно. А професор, имаме уште 5 минути до крајот на емисијата. Јас тука сакам да поразговарам околу она што е тема последниот период, а тоа е законот за аболиција на председателот Иванов во 2015 година, која ги аболицира оние 56-7 луѓе, меѓу кои се и двајцата поранишни први луѓе на петтата управа, Груевски и Бошковски, кои што се сега нели во Атина, односно во Грција како слободни граѓани, ги ослободи нели Врховниот суд во Атина, врз основа на таа аболиција од тука од председателот Иванов. Па сега се подигна и дел од експертската јавност, адвокати излегоа нели со тврдења дека таа аболиција практично важи за сите тие од списокот и натаму важи. Иако ја оповргна председателот Иванов. Што е тука точно, каде е вистината? Јас обидов кратко го објаснив во едно интервју за Дојче Веле, може да го најдете на интернет. Прво, луѓето малку ги мешаат. Значи, аболицијата е да не може да се води постапки да се гонат некои луѓе. Таа може да биде составен дел и на помилувањето и на амнестијата. Така. Бидејќи луѓето може да се ослободат уште во рана фаза, уопште да не се гонат, може да се поведени постапки да се запрат, може да се осудени па да ги пуштат. Но разлика треба да правиме поважно е меѓу амнестијата и помилувањето. Проблемот со Иванов, меѓу другото, беше што тој де факто даде амнестија, значи собранието, амнестијата е за група луѓе за дадена ситуација. Так. Како што беше, например, тогаш, по конфликтот, така. Како што беше сега. Цела група на обвинети за во едни слични околности, тој де факто ги ослободи. Е, нема право на тоа. Значи, тоа стана за собранието. Него му е дадено за поединечни случаи, таму каде што, не знам, имало, може би, ќе се испостави дека, како што беше случајот со овој, што се удави во кофа, го призна делото, едно од убиствата го призна некој друг. Значи тоа може да се случи, а да се најдат траги дека друг е сторител, ова е веќе осуден правосилно, или има дома некој болни, или самиот се развел од хуман. Значи, коректив на правдата во изолирани, оправдани случаи, и тоа по правило, според нашите закони, тоа беше дел од проблемот, дали може или не може да го дава без процедурата да помине низ комисија од Министерство за правда. Так. Значи, дури на не му се дадени, не само што за собранието се остаени големите случаи со повеќе сторители и цели ситуации, туку на председател не само што се дадени поединечни случаи, туку дури со закон де факто не може ни самите тие да ги искористи во однос на тоа контроверзно прашање, дали еднаш укинати измени на закон, дали можат да вратат одредби што се укинати. Так, да важат ретро, и тука се приклучувам на сфаќањето и на професор Шкарич и на други авторитети, и прифатено од повеќе имена, дека избришена норма не може да се врати, туку мора да донесе собранието. Но
од аспект на ова што го зборувате се за меѓународни судови, на прв поглед изгледа дека практиката на судот, конкретно се повикува на случајот Лексија против Словачка, дека каде што судот за прв пат разгледува темелно ова прашање на помилување амнестии, и он одлучува правилно дека независно кој, па вклучително и председателот или собранието, не може да се игра со граѓаните. Значи, првиот принцип е дека не можете на некој, дури погрешно, да му дадете помилување, па да му го земете. Луѓето не се, не може да се играте со нивните судбини. При тоа се повања и од една предпоставка дека овие органи не се корумпирани и дека тие одлуки ќе ги носат совесно, не се очекува од председател на држава да прави будалаштини, како што нас не се случија. Ниту да биде марионета и да спасува цела една гарнитура за која што луѓето на улица барат правда и слично. Нашиот случај е сега во една друга група на случаи. Значи, тоа е исто неспорно во меѓународното право. Има и случај и пред Европскиот суд, и пред Интерамериканскиот, и е содржано и во некои меѓународни конвенции, дека амнестијата, па и помилувањата, не може да бидат изигрувани за да се избегне некоја одговорност. И тоа е принцип инаку познат и пред меѓународните судови, каде што нормално два пати казнување не е можно, но меѓународниот суд може да ве гони иако домашниот ве пуштил. Идејата е да не можат војни злосторници или гомени прекршувачи на човекови права за сериозни повреди на човековите права и војни злосторства и слично да избегнат правдата за да се спасат со политички влијани и слично. Така што постои практика дека сериозни повреди на човековите права од типот на овие тортура и во Јужна Америка чести случаи на вонсудски екзекуции, воени злосторства и слично, Хрватска има случај таков на воено злосторство каде што човек осуден офеден со амнестија е суден повторно, и тој аргумент не поминува бидејќи судот вика не, за сериозни повреди на човековите права не може да важат овој принцип инаку на правна сигурност и да не може да се играте со луѓето е надвладеан од општиот интерес и од желбата да се спречи да се избегне правдата. И сега тука имате секогаш големи принципи меѓу правдата, остварувањето на правдата и овие гаранциите за процес на правда. У принцип, јас сум секогаш за овие гаранциите, се додека тие се наменети кон гаранциите за процес на правда, у суштина се за заштита на нормални луѓе, осамени и сиромашни, против државниот апарат. Бидејќи сме на крај на емисијата, значи аболицијата не може да важи за овие луѓе, ако добро ве разбирам. Па ќе треба да го убедиме Страсбур во тоа. Ке беше полесно ако нашите судови овој проблем кој што се појави при одлучување за обвинителните акти, не го ставеше под тепих. Туку да каже, јасно, со оглед на тоа, приговорот за, не знам, повикувајќи се на Европскиот суд за тоа дека не може да се одповикува на не се прифаќа од причини што судот го проценува ова дека се уствари случаи на сериозни повреди на човекови права. Македонија ќе треба да ги убеди тие, бидејќи тие ќе доаѓаат еден по еден. Дека тоа не е се изолирани случаи на, не знам, една злоупотреба на службена положба за која што гони Јанкуловска. Или нехуман третман за кој што се гони против Бошковски Мијалков. Они треба да го дадат целото лице. Значи, сепак ќе треба македонските институции да одговарат пред судот во Страсбург. Да не беше толку тешка ситуација во време кога почна СЈО да ги собери, да ги процесирува случаите, да имаше поддршка од напред, ја бев застапник на идејата, која што во тоа време практично беше правно, практично невозможна, сите тие дела да се спојат и овие да се гонат. И ВМРО како политичка партија, бидејќи постојат услови кај нас за тоа да одговара како правно лице, и сите овие дела да се гонат заедно со сите заеднички докази кој злосторничко здружување. Тоа ќе беше мега процес, меѓутоа ќе покажеше вистинската слика. Ние овие случаи се вака фрагментирано гледани, изгледаат незначајни. Но кој ќе ги соберете дека тие се против избори, против демократија, прислушкување, масовни злоупотреби, влијанија врз судови, тие се уништување на правната држава, тие се против демократијата и владењето на правото. Ке видиме еве пред не би постапил правилно судот во Страсбур, бидејќи
овие работи за кои што тие ги рушеа со ова злостонешко здружување, се уствари владењето на правото и демократијата, се столбовите на кои што почива Советот на Европа и кои што се примарни вредности за судот во Страсбур. Само ќе треба да се аргументира кој така, што треба. Така, сепак и тука ќе има нели долг процес и работа на нашите експерти. Професоре, благодарам што бевте дел. Да не забораваме дека нивни човек е во Страсбур судија и тоа беше голема срамота за Македонија. Сметате дека тоа нешто ќе придонесе, ќе има влијание како што мислите? Па тоа е човекот што од кој што се очекува да ги објасни приликите во државата. Тој нема да ги прикаже вакви кој што јас тврдам дека се или кој што сме убедени добар дел од експерската јавност и луѓето во Македонија. Благодарам што бевте дел од Самовистина. Се надевам и на некое наредно гостување. Професоре, уште еднаш благодарам и благодарам за вниманието на гледачите. Довидување.